Здраво на сите и добродојдовте во уште едно ново видео, каде што денеска крадеме со Со мене. Што ќе крадеме? Што да е битно нешто да се земе, така да се помине, добро да биде, ама и тоа добро нека знае да е добро. Колку лименки ни требаат? 10. 10 лименки. Ако украдеш една, те частам што сакаш. Да, бе, една. Е, извинете, пример да речеме, еве некој на заебанција, Е, стварно, да, прашам. зима една лименка, краде и го фатат, ево, најлош случај. Може Мислите со апсење со све ќе биде онака? Лежи затвор или да си ја плати само? Немам време за вакви муабети. Добро. Ако некој би украл нешто од маркетов, дали мислите дека како би го бркале, би го апселе, би го се? Ја лично? Да, ваше мислење. Ја не можам да трчам. Како трчам? Па, добро, на пример, некој као ја. Е, на пример, јогуртот да го земам и да почнам да бегам, да. Ќе ве пријавам. Со се Сакате да украдете нешто? Не. Сакаш ли да украдеш? Имав план, ама Ако сакаш нешто да украдеш, еве јогурт, ако сакаш да јас ќе ти го платам. Не. На каса. Да не знаат овие камериве што се тука, дали се за стварно снимаат или се за да не заплашат нас, мислам, крадци да ги заплашат. Мислам дека снима. Снимаат? А у моментот само или ти враќаат после ако нешто се случи? Ти да не знаеш Што? камериве, дали снимаат у моментот само или има после? Да не крадеш? Не бе, како крадење. Онака прашувам. Но прашање ќе може ли? Дали, на пример, Сериозно прашање, ако некој тука у маркетов го фатат како краде, дали ќе иде у затвор, дали ќе треба да го плаќа поише пати? Што го прашаш? Не. Или сакаш да Не, не, не сакам да украдам. Што го прашаш? Него некој ако би крадел, на пример, да. Не, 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 од сите на полицаец па. Полицаец? Полицаец? Не, па баш затоа јас знаев дека Тапа, така? Изгледаше. Се заеба, глупе. Не бе, јас не сакам да крадам, да што ти на тебе. Вработени бе, на пример, ако видат некој дека краде или нешто такво, дали го бркаат или го оставаат security тоа, зашто видат дека нема security. Ама све жени се гледам. Што? Ти знаеш? Не. Што да не? Што ако си жени? Па не знам дали јас брз сум. Што е Ма, не јас, некој како ме. Жени ти плаши се пише. Ако некој пример, ама ова нешто сериозно. Некој реши да краде на Да краде. у ваков маркет и го фатат. Дали ќе одговара нешто кривично? Затвори, матвори, нешто. Не, туку на крај, у најлош случај ќе го казнат, ќе треба да си плати, а? Плати не за. Не. Не, бе. Па, сигурно ќе си плати обично 10 пута 10 од украдената роба. 10. 10. Ја така знам. Нема. Многу е, бе, нема толку пари. Ако некој краде, на пример, да речеме, и кога ќе искача од маркетот, дали да купи нешто ситно, колку да се каже да не го приметат, или да не купува ништо да не е многу. Каде си тера право, папа? Не сум се нашол у таква ситуација, не знам. Ни ти кажа дека не се нашол. 100%. Ништо, само прашувам. Си глуп, испаѓаш цело А еве време. Да речеме, го фатат. Еве, Како го фатат? Па, еве некако го фатат, дали ќе иде у затвор од маркет крадење или само ќе се плати? У најлош случај. Казна колку таму Па постои? си има, постои на касите, пишува. Украдената роба се наплаќа 10. Украдената. Многу пари се бе 10 пати, а? Да, ни кажа еден човек сега 10 пати е многу. Не, ова ако го земеш, те часнам, да, кутија крем банани. Извинете. Шо бе? Ќе го прашам човекот мега, или? Ми дава предизвик, ми дава предизвик ова да го украдам. Да го украдам, ми дава предизвик. Шо ќе не, не, не. Тука не ве затвор. Не ве прашувам. Не, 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 нема да го украдам јас, него да ве прашам што би се десило ако го украдам. Ако те фатат доле ќе свира и ќе те Ќе треба да го затвори или ќе се устрамиш. Е, да, те лаже, бе, те лаже. Не, стварно. Те лаже. Јас знам дека треба да намести да ме фатат, ама Те лаже. Тоа ќе свири. Најлош случај, што ќе ми се случи? Најлош случај ќе се устрамиш. Ако не Да. те срам, ако немаш образ, Да, да, да. Нема везе. Ме прашува ако украдеш, што може да се случи. У затвор не може да иде. Не може затвор. Ова е Скриена камера, иначе скриена. Скриена камера. Мене, на пример, ја имам женска и ми е срам презервативи да купам. Глупо би било да ги украдам? Он така почна со крадење и сега ме тера да крадеме по маркети. Не, дали го тоа дека те терам? Не ме тера, ама ми понуди и сега заедно да работиме. Возрастен сте и вие. Да. Вие не сте 15. 50 години, 15, Он има 20. И тоа е срамота. До сега еве 70 Скриена камера. години сме. Скриена Живи и здрави. Срамота. Многу ве сакам. Скриена камера. Извини. А те прашаме нешто. Имам едно прашање, ама ај ти прашај, мене ми е глупо. Не, срамно. Добро. Ми рекоа, не сме од тука. И сакаме да најдеме марихуана, канабис. Старите мало ту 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 ту, брате. Дали знаете тука? Зашто во маркети знам нема во Македонија. Не знам каде, не знам. Не? Ќе прави фиу, фиу. Фиу, фиу. Иначе скриена камера. Сериозно прашање. Некој решил, еве, да речеме, да краде вакви. Ако го фатат, што може да се деси? Не знам. Мислиш затвор нешто може да се деси или? Не, ама валјда ќе плаќаш два пати, три пати. Два пати, три пати? Не, не јас, онака прашувам. Не. Не, стварно. Полека, глуп, полека. Ќе паднам. Имам едно рипче и сега сакам да го исхранам, да стане големо и да го... Златна. Портокалова. Портокалова. И што да го хранам за да го јадем? Па имаш половина што се пет шопови как храни. Не су. Ама валјда може да Пет шоп, Да. Имаш тубилекс, мали црви што се, тоа ќе ти расте највише. И после И после јадеш и немаш мај. Ако ќе ја припремаме, да Па да ја припремаме. Дај слика да видам. За јадење. Риба. Дај да ја видам која е. Златна риба. Дали ќе најдам? Само вика да израсне. За јадење, да, да. Шо да јаде, јас И ме праша како да ја убие, шо да ја убие. Со пиштол нема логика, реално. Нема логика. Удави ја у вода. Еј, да, бе. Знаеш дека треба. Абе, извади ја надвор од вода и ќе умре, што ќе прави. Доколку сакате уште вакви видеа на мојот канал, ставете сабскрајб и лајк. И коментирате што следно да ги замараме луѓето. И дајте ми 500 евра, бидејќи заслужувам. Секоја недела стримови на мојов канал. Моментално сме уживо, гледај.